За какво помирување тој зборува? За циркусот со што тој што го направи? За што е обвинет Јовановски, глумец? За што е обвинет Дурловски? За што е обвинет Борис Дамовски? Зашто влегле во собранието, пееле, држеле говори? За тоа ли го направија обвинението тероризам, за да може сега да нуди за ваква ситуација? Ако збориме за злосторничко здружување, еве ни го злосторничко здружување на дело. Меѓу политичари, обвинители, судии. Им накалемија на луѓето тероризам, за да можат денеска да ги уценуваат и за да може човекот во ваква ситуација да нуди. Значи, кога збориме за злосторничко здружување, ова ни е злосторничко здружување пар екселанс, каде што се игра со човечки судбини. Значи, ова е една цела исконструирана ситуација за да дојдеме, за да судството, обвинителството, цел правосуден систем во државата се употреби за една ваква еднократна употреба. И она што е најстрашно, она што е најстрашно, на ваков гангстерски, шибицарски начин, на ваков криминален начин, со уцена на луѓе, на пратеници, со поткупување, да продаваш име.